Македонските граѓани во 2018 година фрлиле 625.386 тони комунален отпад. Најмалку ѓубре фрлале жителите на југоистокот од Македонија. Ова го покажува најновиот извештај на Заводот за статистика. Таму пишува дека најмногу отпад е собран во Скопскиот регион, нешто над 166.000 или 26,5% од вкупно собраното количество на ниво на држава. Во југоисточниот регион комуналните работници собрале 44.734 тони отпад, што го става на последното место според количината. Иако според овој извештај стои дека 99,5% од ѓубрето е фрлено на депонија, не е мал бројот на дивите депонии. Во општина Струмица изминатиот период почна чистење на ѓубрето од ваквите еколошки црни точки со акцијата Екофронт. Интензивно, на некој начин, и инспекциите настапуваат на терен, веќе работат во повеќе смени, веќе има видливи резултати, изречени се некои санкции, регистрирани се прекршители на ова, на прекршители на однесувањето према природата, се документирани и мислам дека го приметуваат и нашите сограѓани присуството на инспекциските служби на теренот поинтензивно. Инаку, според видовите отпад на ниво на држава, најголемо количество собран отпад е измешаниот комунален отпад со процент од 85,6, а најмало количество отпад од гума, 673 тони или 0,1% од вкупното количество собран комунален отпад. Вкупното количество пак на создаден отпад изнесува 854.865 тони. Годишното количество на создаден комунален отпад по жител во 2018 година изнесува 412 килограми по жител, што е за 8,6% повеќе од истото во 2017.